станува збор за една многу благородна и хумана идеја, каде што сакаме да се вработат лица со попреченост, меѓутоа тоа да биде навистина во централното градско подрачје, за да влијаеме на нивната социоекономска стабилност, меѓутоа и да ги намалиме стереотипите кои што постојат кај останатата популација, затоа што навистина можноста да се испие едно кафе кога ќе ве послужи детенце со аутизам, со Даунов синдром, со интелектуална попреченост или физички хендикеп, кога знаете дека сте направиле нешто добро, во голема мера го подобрува и вашето расположение, меѓутоа и расположението на другите. На сите се израдува и однесов неколку пијалоци, однесов. Бев изморен, бев уморен, сега сум свеж и развеселен. Затоа најдов тука да ме почитува сите луѓе. Тоа да. Искрено, идејата е да што во поголем број се зголеми вработувањето на овие лица со попреченост, затоа што ние, јас како претставник од Филозофски факултет, навистина така го поддржавме овој проект, ја поддржавме оваа идеја и со кадар, меѓутоа и со студенти кои што се во моментов и на пракса им помагаат и на вработените, меѓутоа и околу, нели, целата поддршка која што е потребна, особено која што се однесува на лицата со попреченост. Одлично е чувството, пошто тука имам вработен кој што е од мој многу близок роднина, исто е детенце кој што има посебни потреби, така да ја поддржувам, целосно ја поддржувам оваа идеја.